стотици невработени лица кои беа ангажирани од град Скопје и вработени во општината Бутел почнаа да ги чистат од отпад и паднати лисја на селбите Бутел 1, Бутел 2, Радишан и Скопје Север и Визбегово. Градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски рече дека во рок од една недела општина Бутел ќе биде целосно исчистена. Во текот на вчерашниот ден повеќе од 300 тони листови и дрва се собрани и фрлени. Мислам дека денешниот ден ќе биде моце повеќе заради тоа што веќе се организиравме подобро, затоа што вчера беше првиот ден. Исчистени се вчера околу стотина од страна на комунална канализација. Жителите од населбите каде се спроведува акцијата за чистење велат дека се задоволни од ваквите акции и се надеваат дека нема да застанат тука. Многу убаво, патов, свети, овде убаво, баш ме радува. Вака да е све чисто и убаво. А не ер миру не испуна. Новиот градоначалник почна да работи. Дали ќе продолжи така, ќе видиме. Треба да се чисти за да имаме чист воздух. Треба да продолжи вака. Градоначалникот на Бутел Смилевски изјави дека за време на акцијата собрани се 300 метри кубни отпад, шут и отпад од дрво. Исчистени се 220 сливници и 78 шахти, а исчистена е и канализацијата во должина од 3120 метри во општината Бутел.